Зимскиот распуст завршува утре. По краткото одложување на второто полугодие поради високите ковид бројки, децата се враќаат во училишните клупи. Со ваквата одлука која минатата недела ја донесе владата, на предлог на Комисијата за заразни болести, се согласуваат поголем дел од граѓаните кои ги анкетиравме. Вела дека социализацијата помеѓу децата не смее да трпи поради лошата епидемиолошка состојба, ако доследно се почитуваат мерките. Мислам дека така треба, физичко присуство. Не ве плашат ковид бројките? Не. Бројките играат своја улога секако, меѓутоа фали социализацијата. Може би треба некои мерки, ама не и отсутство на децата од школа. Најдобрата работа е физичкото присуство. Децата да имат контакт. Децата така се надградува, така ушат. Физичко. Наставата ќе продолжи со задолжително носење маски, иако дел од родителите се закануваат дека ќе ги носат децата без заштита по секоја цена. Во исто време многу доктори алармираа дека не е време за настава со физичко присуство и советуваат првите 15 дена да се учи онлайн. Дел од граѓаните го поддржуваат овој став бидејќи стравуваат за здравјето на најмалите. Може би треба онлайн за почеток. Колку време отприлика? Па не знам. Поради високите ковид? Па нормално да. Многу има заразени од омикрон, а во училниците седат со отворени прозорци, многу е студено. Сметам дека може би две недели или месец дена е било разумно. Министерот за здравство Беким Сали најави дека на утрешната седница на Комисијата за заразни болести, една од точките ќе биде стартот на скринингот во училиштата, кој се планира за првата недела, за како што рече, ако има потреба да се реагира веднаш. Добро бе, добро, тука.